Ернест Хемингвей беше новинар и еден од најдобрите американски писатели на 20-тиот век. Слушнете дел од неговите најпознати цитати. За да пишувате за животот, прво мора да го живеете. Кога луѓето се согласуваат со мене, секогаш се чувствувам дека некаде грешам. Се што знам за моралот е дека моралот е она што прави да се чувствуваш добро, а неморалното е она што прави да се чувствуваш лошо. На човек му требаат приближно 2 години да научи да зборува и приближно 50 години да научи да молчи. Мора да се навикнеме да не наоѓаме знаци секогаш на најважните раскрсници. Најдобар начин да откриете дали можете да верувате некому е прво да му верувате. Секогаш кога сте трезни, правете го она што велите дека ќе го правите кога сте пијани. Тоа ќе ве научи да си ја чувате устата затворена. Среќата кај интелигентните луѓе е најредката работа што ја знам. Животот на секој човек завршува на ист начин. Разликата е само во деталите за тоа кој како живеел и кој како умрел. Сакам да слушам. Научив многу затоа што внимателно слушав. Повеќето луѓе никогаш не слушаат. Првата и последна работа што треба да ја направите на овој свет е да издржите и да не бидете скршени од него. Сега не е време да размислувате за она што го немате. Размислете што можете да направите со она што го имате. Зарем никогаш немате чувство дека животот ви поминува пред очи и дека не го искористувате максимумот од него? Во денешно време војната ја прават или планираат поединци, демагози и диктатори кои играат на патриотизмот на својот народ, за да го заведат во големата грешка на војната. Никогаш немој да мислиш дека војната, колку и да е необходна или оправдана, не е кривично дело. Првиот лек за лошо управувана нација е валутната инфлација, другото е војна. И двете носат привремен просперитет, и двете носат трајна пропаст. И двете се засолништа за политички и економски опортунисти. Загрижете се помалку секој ден и во животот ќе изгубите неколку години. Ако нешто не е во ред, поправете го ако можете. Но бидете подготвени да не се грижите. Грижата никогаш не поправа ништо. Чувај ја бистрината во главата и поднеси го патењето на достоен начин. Секој ден на земјата е добар ден. Стравот од смртта се зголемува пропорционално со зголемувањето на богатството. Светот е убаво место и вреди да се бориме за него и многу мразам да го напуштам.